Вакви видеа мразам да правам, али мора и да се испоштува хајпот. За Парфемов ги прати во Малдивите, видеа снима, не знам ни колку се платени луѓево, али најјаките фрегренс инфлуенсери отидоа во Малдивите ради компанијава, ради Парфемов, за да се испромовира, а јас сум страшно разочаран. Тоа парфемче е Рейхан Азул. Зошто кажувам дека сум разочаран? Нема многу состојки, има сандалово дрво, пергамот, лимон. Значи, мене ми мириса на средство за садеви миење што има мирис на лимон. Океј е перформансот, добивам некои 5-6 сати на него. Океј е проекцијата, али нема длабочина Парфемов, нема карактер. Некако ми е толку здосаден одма после неколку носења, ради што е само лимон. Значи, ова е стриктно лимон. Не знам, јас сум многу разочаран од профилот на мирис. Ако ти се свиѓа тој профил на мирис, тогаш 11 од 10 е Парфемов. Али ако си како мене, сакаш малце поблаги, со малце појак карактер парфеми, овој нема баш да ти одговара. А сега пишете ми, дали сакате да го мириснете и дали го имате мириснато и ваше мислење ве молам.